Сојузот на синдикати на Македонија го поддржува штрајкот на вработените од Државниот испитен центар. Поради нивниот штрајк, нема да се случи стручниот испит за наставници и стручни работници за приправници. Станува збор за 700 лица кои треба да полагаат, за да се трансформира работниот однос до крајот на годината. Од Сојузот на синдикати на Македонија велат, ако има пари за функционерите, треба да има и за работниците. За жал, функционерите добија некаде 600% повеќе плата од работниците за овие неколку месеци. Точната математика можете лесно да ја направите, 78% која ќе ги помножите по бројот на месеци за кои добиваат тие плата. Меѓутоа, не вредат толку. Во изминатите месеци, секоја недела имате по една изјава во која кажувате дека само што не сте ги направили измените на законите и само што не сте ги поднеле до парламентот да ги усвои, меѓутоа денеска може би сакаме да врне снег надворе сончево времето. Од Државниот испитен центар ги повторија нивните барања за повисоки плати и велат дека штрајкот продолжува до исполнување на нивните барања за повисоки плати. Државен испитен центар се бави исклучиво со образовна дејност. Така да ако министерот за образование смета дека тоа не е негова работа, нека не се бави со нас, но би било пожелно да нема понатака притисоци во делот кога ние нема да ја работиме работата. Во поглед на Министерството за финансии, повикани беа за преговори, глуви се, неми се, но нивниот одговор кој што го пуштија до вас како медиуми се осврнува на некакво системско решение. Можам да ви го дадам во прилог на сите медиуми, нивниот одговор кој што го добивме после 2 месеци, пратен беше во август, го добивме во октомври, точно после 2 месеци, да видите дали вие ќе разберете за какво системско решение они зборуваат, односно зборуваат за закон, нов закон за административни службеници, кој што еве до ден денешен, кој што знаете, не е стапен на сила, тук не постои нигдека. Од Министерството за образование и наука претходно апелираа диалогот помеѓу Министерството за финансии и Државниот испитен центар да продолжи до целосно усогласување на ставовите на двете страни. Од финансии рекоа дека со подпишување на новиот општ колективен договор и вработените во оваа институција од месец септември добија 10% повисоки плати.